Југозападниот дел од Македонија вчера попладне беше потресен од три земјотреса. Првиот, почувствуван во 18 часот и 33 минути, бил со интензитет од 4,8 степени според Европската макросеизмичка скала, а вториот десетина минути подоцна со интензитет од 4,9 степени. Третиот земјотрес се случил после 19 часот и 15 минути во Ресен со интензитет од 4,1 степен. Според проценките на Европската сеизмичка лабораторија и на Сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје, епицентарот на потресите е лоциран на 85 километри југозападно од Скопје или 16 километри јужно од кичевското село Вранештица, со хипоцентар на длабочина од 10,5 километри, што придонесува посилно да бидат почувствувани. Еден од земјотресите е почувствуван и во Охрид и во Битола, а денес во 10 часот и 58 минути земјотрес е почувствуван и во Источна Македонија. Епицентарот на земјотресот бил 39 километри од Пехчево, во близина на Сандански, Република Бугарија. Земјотресот го почувствуваа и жителите на Делчево. Освен вознемиреност и паника кај граѓаните кои ги напуштиле своите домови, нема информации за евентуални штети во близина на епицентрите.